Светскиот ден на книгата е посветен за промовирање на навиките за читање, објавување и авторски права. Овој ден е посветен на љубителите на книгата низ целиот свет. Светскиот ден на книгата и авторското право почнува да се празнува од 1995 година, а е прогласен од УНЕСКО за да им се даде признание на книгите и на писателите. Датумот е избран затоа што токму на овој ден, во 1616 година, починале двајца великани на книжевноста, Мигел де Сервантес и Вилијам Шекспир. Почитувани, Јавната локална библиотека Илинден годинава Светскиот ден на книгата и авторското право го одбележува во соработка со Школската библиотека на Општинското основно училиште Ванчо Прке. По тој повод, ученици од оваа училиште ќе читаат изреки посветени на книгата. Со тоа сакаме да им посакаме и успех на идните библиотекари кои што ќе работат во оваа школска библиотека. Воедно од име на Јавната локална библиотека Илинден, голема благодарност до стручниот актив по македонски јазик при Општинското основно училиште Ванчо Прке. Во рамки на одбележувањето на Светскиот ден на книгата и авторското право, Јавната локална библиотека Илинден на оваа школска библиотека ќе ѝ подари и книги кои што ќе бидат на располагање на сите ученици. Читањето е разговор. Сите книги зборуваат, но добрата книга знае и да слуша. Куќа без книги е како соба без прозорци. Не постои пријател кој е лојален колку книгата. Да запомниме, една книга, едно пенкало, едно дете и еден наставник може да го променат светот. Сметам дека телевизијата е доста едукативна. Секој пат кога некој го вклучува телевизорот, јас одам во другата соба и читам книга. Книгите се уникатна пренослива магија. Секој што вели дека имаме само еден живот за живеење, сигурно не знае како е да се чита книги. Се губиме себе си во книгите. Таму и се пронаоѓаме. Добра книга на вашата полица е исто како добар пријател. Без разлика дали ќе ви сврти грб, таа секогаш ќе остане добра за вас. Добрата книга секогаш ќе те исцрпи до крајот, бидејќи ќе проживееш неколку животи пред да ја завршиш читајќи ја. Добрата книга ќе те натера да замислиш како е да се соживееш со ликовите. Никогаш не судете ја книгата по нејзините корици или филм снимен според нејзина приказна. Книгите ја бришаат прашината на душата од секојдневието на животот. Не постои поубав мирис од мирисот на стара, добра книга. Оние што читаат книги живеат илјадници животи пред да умрат. Соба без книги е како тело без душа. Книгата е подарок кој можеш да го отвориш одново и одново. Читањето е како сонување со отворени очи. Жена што чита книга е опасна жена.